Јас верувам дека можеме да најдеме решение. Напоменувам дека зборуваме за пакет. Не зборуваме за поединечни делови, заради тоа што не може да се очекува уставна промена во Македонија за било кое решение. Затоа прифативме ние уставна промена, заради тоа што е решение кое што не не понижува. Го сочувува нашето достоинство, а при тоа идентитетските прашања се фиксирани. Тоа е драгоцено. Јас и премиерот Ципрас целосно верувавме во ова решение, но ние сме само една од кариката во целиот овој процес, само ние сме Зоран и Алексис. Но јас се надевам дека преспиваат, добро размислуваат, заради тоа што дефинитивно Илинден и нашето Илинденско востание 903 и 44 година нема никакви територијални претензии, ништо не загрозува од страна на Грција. За нас е важно заради тоа што не задира во нашиот идентитет, напротив, го јакне нашиот идентитет, го сочувува достоинството и ги постигнуваме условите кои што за нас се важни. А исто така грчката страна добива ново име, сложено, буквално, добива одредница и добива уставни промени. Јас верувам дека ова е вин-вин ситуација и уште еднаш само ќе кажам, очекувам разговорите да продолжат, очекувам да длабински се разгледат работите во сите страни, за да можеме да му дадеме шанса на овој предлог, кој што верувам дека е решение за 25 годишниот спор.